Европските љубители на Алфа Ромео се љути на марката, за разлика од Кинезите и Американците. Тие сѐ уште не ги виделе новите изведби на Џулија и Стелвио. Толку лути што велат вака требаше да биде од сам почеток. Навистина, и двата модела уште кога се појавија, од нив по многу што беа оценети како фантастични, но прескапи и со ентериер кој не го оправдуваше позиционирањето на пазарот. Сепак, и измените на Џулија и Стелвио тргнуваат однатре према надвор, така што ако се обидете да побарате разлики во дизајнот, ќе откриете само нови тркала и бои. Затоа пак добија достоен ентериер, модерна мултимедиска поддршка и нови системи за безбедност. Прво паѓаат во очи дигиталниот дел од инструмент таблата и екранот сместен на централниот гребен. Токму тука се забележуваат и најголемите корекции во естетиката, употребените материјали и квалитетот на изработка. За сѐ да изгледа поубаво, додадени се и алуминиумски инсерти и гумички на вртливите копчиња. Рачката од менувачот е обложена со кожа, а се среќава и место за бежично полнење на телефон. Од електрониката присутни се асистентите за препознавање знаци, држење на коловозната лента и известување за возило во слепите агли. Заедно со уште некои технологии се заокружени во систем за автономно возење од второ ниво. На идните купувачи на располагање ќе им бидат и неколку персонализирани пакети. Се очекува цените на Џулија и Стелвио да пораснат за неколку проценти во зависност од пазарот.